Борбата на сегашните македонски генерации е политичка борба за интеграција на нашиот уникатен македонски идентитет во европскиот. Нашите предци, револуционери, преродбеници, партизани, со својот живот и со своето херојско дело се вградиле во создавањето слободна македонска држава. Ние имаме голема патриотска должност да ги детерминираме и да ги поставиме новите магистрали, новите столбови врз кои што ќе почива иднината на европска Македонија. Тоа е новото време и новата реалност. Тоа е современиот патриотизам за европска Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, како државотворен политички субјект со поддршка на нашите меѓународни партнери, ќе направи сѐ да ја поставиме татковината на маса на новата геополитичка реалност, светска и европска. По 903-та, по 45-та, по 91-та, европскиот столб ќе биде нашата четврта македонска република, заедничка татковина на сите кои живееме и кои бескрајно ја сакаме. Подаваме рака секој да се приклучи во остварувањето на оваа државна цел. Нашата нова голема тема, голема идеја, треба да биде големо општествено и национално помирување и обединување. Токму околу европскиот концепт, околу европскиот пат на државата. Време е за целосен општествен консензус за европскиот пат и европската иднина. Тоа бил и ќе биде Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кратко, јасно и едноставно за Македонија, просперитетна и европска. Да сте ми живи и здрави, да живее Социјалдемократскиот сојуз на Македонија! Силно и одлучно кон иднината. Социјалдемократски сојуз на Македонија.